И по не знам кој пат повторно се запрашувам, кој ја направил сета ова природа и со која цел? А кој сум јас и што правам овде? Е, добро де, пијам кафе во моментов, ама не ми беше тоа прашањето, туку што правам јас во склоп на целата ова креација? Размислувам, се задлабочувам уште повеќе во прашањето. Што правам јас овде? Зошто сум дојден тука, на ова планета? И одеднаш насетувам одговор. Па јас како да барам нешто? Да, барам. Некаде длабоко во себе јас сум во потрага по нешто. Но што е тоа што го барам? Како деновите проаѓаат, а јас цврсто чекорам по патот на потрагата, со тек на време успевам да доловам дека тоа што го барам е всушност еден дел од мене, кој како некој некогаш да ми го одзел или ме одделил од него, а јас сум заборавил на тоа. И сега некако ми фали, ми недостига. Дел што ми е многу потребен за повторно да се чувствувам исполнето, да се чувствувам целосно. Но колку и да се трудам, не можам да се сетам што точно беше тој дел, иако имам чувство дека е нешто многу големо, нешто многу важно за моето постоење.